Doğru dedi. Како и од темите што ги обработува.
Постојување то во овие 21 година, што измина, не беше ни малку лесно и само огромната љубов на неговите членови кон фотографската уметност не одржуваше и даваше сила за понатамошен развој. Овој пат ќе продолжат да го чекодат и другите млади членови кои ги чекуваме во нашите редови, зашто, како што рекле, на младите светот останува. Долгогодишна желба на членовите на клубот е да добијат своје карче, каде што ќе може, како што рече минатата година почитуваниот Ѓоко Симјановски, да ја сочуваат својата историја, но и да ја создаваат својата идеја. Карче каде младите членови ќе ја поделат својата љубов и ќе ги научат сите тајни на фотографијата од оние кои може би знаат нешто повеќе. Вечерва, да оставиме фотографиите да говорат место нас. Тие се нашиот јазик на комуницирање. Водив се уловени моментите и со помош на светлината пренесени и обековечени на фотографската хартија како краен лоизот. Ке имате можност да проследите 42 фотографии на слободна тема од авторите Анета Јовановска, Јасна Донева, Катерина Василевска, Маријана Пупилева, Пандора Јовановска и Лиевска, Лидија Стефановска, Ѓоко Симјановски, Лазар Јовановски, Дупчо Панковски, Петар Боев, Дарко Бошњаковски и Димче Кордовски. Ви посакувам пријатни моменти поминати со прекрасните фотографии. Поверете, сега има добри.